kao što na vremeto odreden revolucioner, partizan i borec se dviže odaka i se jednata noga napred i plovel po bela lanja po Jadranskoto more, tako i jas po patot. Samo za vas, ме, мили и драги моји авантуристи, еве, полека, полека, полека ме донесе патот. Оп, стој тука, мајсторе. Ме донесе патот на самиот влез повторно во село Робово. Зашто? За да ви го допрезентираме, село Робово има втор дел од репортажата што го правиме. Значи, вие мора да го доживеете село Робово со мене во целост. И сега, за да може да го доживееме, видовме што се случува. Александар Сточарот што ни кажа за овците како ги мозеле, дека со десна рака било помеко, со лева било потврдо, прчовите не се мозеле, он како малечок бил малце таму се шалеле со него, али од тогаш си ја научил лекцијата. Меѓутоа, што разбраме? Разбраме горе на височинката Чичко Бето ни кажа дека има 200 и нешто жители, околу 280 жители. Дека се на 800 метри надморска висина имаат река која што сика Робовска река. Таму робовите кои не биле послушни ги давале. Се шегам, значи нема на робови робо, нема ништо тако. Вториот дел од репортажата зова прекрасно Пекчевско село кое што е ватарот на општина Пекчево, е расположен да не прими во своите преградки и да продолжиме со истражување. Што значи тоа? Која е во вториот дел што имаме? Која е селска слава, на кој начин се слави? Така, штеди си ти да не трошиш гориво, пошто горивото е скапо, 65 рипна. Значи аксизата му рипна. Маф му е работа. Секој понеделник е лотарија на Македонија, бинго. Што ќе биде со горивото? Дали ќе поскапи, дали ќе поевтини? Меѓутоа, што е битно интересно, во село Робово на 800 нешто метри надморска висина, луѓето се занимаваат претежно со сточарство, фини, пријатни, гостопримливи луѓе. Сега ќе идеме во вториот дел дали ќе не најадат или не. Јовче цело време само вика микрохори, мечето ме боли. Јовче иде да не се секираш, може ќе ни дадат клиси, може нема, ама и да не ни дадат клиси, кај чачо чварки сигурно ќе јадеме. И сега што се случува? Слава, која е селска? Има ли други собири? На каде се собираат? Како? На кој начин слават? Од кога му е црквата? И сите останати приказни, па јас сум ви должен да ви ги донесам. Така се чувствам. Официјално вториот дел од репортажата на село Робово го отварам. Викам, нека може да почне, а јас заедно со мојот нов пријател, новостекнат пријател Ванчо, се упатуваме кон село Робово. Сезона 5, втор дел, село Робово, може. Ванчо, тарак. После медали. Ден четврток. И време е да ја комплетираме приказната за село Робово. Духовниот живот е на ред да се долови во оваа авантура. Дедо Борис или отец Борис ќе ни помогне околу тоа. Вие, авантуристи мои, внимавајте бидејќи следи интересна приказна, убав разговор, а може и нешто да научите. Пекчевското село Робово е навистина интересно и убаво село. Внимавајте и дозволете да ја дораскажеме и оваа авантура. Мили драги мои, како што може да видите, ние продолжуваме понатаму со откривање на село Робово и за вториот дел од репортажата село Робово, што подгоди за па нормално да видиме како и на кој начин се практикува верата, религијата и на кој начин го почитуваат и колку го почитуваат Дедо Боже во село Робово. И сега за таа цел што да ви кажам? Ја имам подготвено све. Односно се наоѓаме во моментот во дворното место на црквата во чест на Успение на Пресвета Мајка Богородица, која што е изградена. Кога е изградена, како е изградена, која е селска слави, така натаму, јас имам прекрасен соговорник, односно Дедо Борис или отец Борис, кој што порано бил отец во оваа црква, служил долги години, сега е отиде во пензија што се вика од пред некој ден и како ја оценив во моментот, ај се договоривме со отецот кој што моментално работи во црквата да обслужува, дека си идеалниот соговорник за овој момент, за оваа ситуација, да ми кажеш се што е поврзано со црква Успение на Пресвета Мајка Богородица и да поразговарам малку околу тоа. Добар ден. Добро, Бог дал. Кажи ми, отец Борис, дедо Борис, како да те викам, како да те ословам? Кешто ми е. Добро. Дедо Борис, кажи ми вака се, прво, која е селска слава на село Робово? Успение на Пресвета Богородица, 28 август. Значи голема Богородица. Голема Богородица. А освен голема Богородица се славили некој друг собир, се славили слави некој мала друг Богородица. Мала Богородица. На 21 септември. Така. Има курбан.
На кој начин се славате ви голем Богородица и мала Богородица? Има ли нешто посебно оку ладе, то обичај, значи да се земе? Прво, и ти самиот знаеш дека не е курбан, е жртвеник. Една работа. Втора работа, дали жртвеникот три пати околу црква, па се коле на друго место, па се прави јанија, па се прави еден казан, два казани, па луѓето доаѓаат тука, си зимаат зјадење, јадат во црква, јадат дома, чекаат дома гости, се чекаат тука. Како на кој начин? Има ли тапани, зурли, бам, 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 ајде да се разве оро? Има ли нешто? На кој начин се прослава? И дали има кум? Тоа е на кум има. Так. На Мала Богородица, на 21-ми. Курбанот се коле овде, во дворот. Добро. Овде го подобра. Кај школо? Кај школото, тоа имало старо школо. Тоа се коле курбан, казаните се вријат во кујницата. После околу 3 саатове е ручекот. И сите селани доаѓаат. Сите селани доаѓаат. Дингире, дингире, дингире и сите доаѓаат. И сите доаѓаат и се дели курбанот на сите подеднакво. Така. Кумот што прави? Кумот давам се што треба. Пиење? Место пиење, се. Значи он го носи курбанот, он носи пиење за гости. А парите што собера за црквата. Така. А колку вообичаено има луѓе што го посетуваат на тој ден на Голема Богородица беше тоа? На Мала Богородица. Колку луѓе доаѓа? Па има 200, 300, може и 500. Само доаѓаат од село или доаѓаат и од страна луѓе? И од страна, од Тумлена, од Робово, од Мачево, од Пехчево, од Чифлик, од сега доаѓаат. Има ручек, се припрема овдека. Така. Овдека се колат овци или теле. Било што да е и... Ама, вака сега да му објасним, еве сега, бидејќи ти си отец кој што долги години си ја работил твојата работа и си ги знаеш работите, да му објасним на сите оние кои што не гледат, жртвеник, кој животно може да биде и колку треба да биде старо? Значи, затоа што таму нели си има услови. Не може да биде жртвеник, например, мора да биде овен, не може да биде овца, или може да биде и овца, ама не сме да биде помала од година, или од две, од три. Да, како иде, како иде процедура? Овца, ако е де, над година и пол, две години. Така. А иначе може да е, ако е теле, може да биде 5 месеца, 6 месеца, 8 месеца, година. Така. Нема тука никакво ограничување. Нема ограничување. А во однос на овен? Овен не се коле за тоа што на Богородица се уште овците се мркат. И мериса месото. Так. Ете, гледате, уште еден податок, затоа што ја им викам цело време на тие што не гледаат. Викам, не е ова само презентација на селата, туку се учи. Секој пат по некоја нова информација. Ако месо го земеш, мериса. Така, мериса. Верувам. Во однос на црквата. Да. Мене ме интересира, првично, бидејќи ваха делува како стара градба, меѓутоа со овие елементи тука дека нешто е поправано, е средувано, е преправано. Кога е изградена црквата? Изградена е црквата, се почне да се гради 1836 година. Така. Меѓутоа, било под тогаш било турска власт и се научиле турците дека во Робово се гради црква. Слушнале. Селаните ги нашли темелите на старата црква. Ама кажи сега, мене ми ја каже, убаво ми ја раскаже целата ситуација, како дошло да баш тука биде црква. Да. Селото имало 38 кучи так. И се договорили да направат црква. Так. Меѓутоа не... Колку свети места или места има... И сега има, како, кај да лосираа? Имаме едно место се вика Крстот, имаме друго место се вика Света Богородица од другата страна и тука има на сред село има една круша 200 години. Так. И се договараа кај ќе биде црквата. При крушата не може. На Света Богородица далеко е, на Крстот далеко е. И преку ноќе сонува на кмето, вика вие имате црква. Каде бе при школото? Тука е школото било. Тука било школото, така. Како бе при школото? Открите ги темелите. Ги откриваа темелите, габарито на сегашната црква е откриен тогаш. Так. И одма зидаа. Турците се научуваат дида да доат на, да видат да сопрат, они ги посипува дидовите со земја и посадува семе од коприви. Па оди чепке. Кој сака журка и, нека чепка. Кога доваѓа од Радовиш било учимато. Так. Вика ева нема бе, тука има коприви бе, и мало тука црква. Ја гледат оди мало тем и мало дидове. Може да се гради. И почнуваат да градат. Тоа е почнено 43-та, а 36-та е сефте ударен камен. Да. И сега, дали дедо ти тебе ти кажал, тогаш кога дошле ти од Радовиш од Аджиматот, за да проверат дали имало црква или не, од копривите, дали му измесиле некаква баница на турците му дали или не? Веројатно.
Веројатно морало да ги нагостат. Мора да има рушвет. Да, така си дала тогаш. Откоприви, откоприви, нешто битно да му даеш на. Нешто мора да се даде. Мора да се даде. Празни не иде леони. И ја почнува да градат. Така. 47 година завршува и осветува. И се осветува, така. Е сега. Меѓутоа има еден друг податок кој е многу интересен. Така? И мало во селото некој човек се викал Цветко Крамарино. Кој е бил одил по цел свет со сконји, носил тотур. Да. И рекол, јас пари не давам за црквата. Бизнисмен, значи, бизнесмен. Богат човек, еснав човек, домаќин. Вика, јас не давам пари. Оти, не може да направите ни црква, многу малку сме ние. Так. И не верувал во тоа, дека... тоа дека може да се направи. И селскиот полјак вика, од денеска на там, на Светко Крамарино, никој не смее ништо да збори на неговата фамилија. Цветко? Со други збори. Цветко? Учош там. 100 тојаги прикрушата на Голгас. Што се 100 стои? 100 стапа. 100 стапа? Да. Ќе те... му дале? Ќе му дадат ако некој збори со него. А, казна, значи, 100 стапој. На темија. Праке, пруке, праке, пруке. На темија, 100 стапа. Да. 5 години. Кај ги мавале, по гас или по грб? 100 стапа дека стигнат. Кај стигна таму? Е, тој што ќе го боли, тој ќе си знае најубаво. Години, он не е доваѓал, кога дојде последен пат, кога се враќа во селото, вика, црквата е готова, ние ќе умрем. Никој со нас не разговара. И он тргнува од дома, доваѓа во црквата, мајстор да прили иконостасот. И вика, добро јутро, мајстори, никој не смее ништо да збори. 100 стапа? 100. Чачу, ти не би правил муабет за 100 стапа? Јок, не смее никој да збори. Какви 100 стапа? Ја ќутам, Цетко, сега да го сретнам, не му правил муабет. Во тоа време стигнува кмето. Што бараш овде кај ти? Кмете, јас сам се пишманил. Пите колку кошка половик и иконостасот, темното половина да го платам. А зошто темното? Тоа се вика темното половин иконостасот. Аха. И вика, добро. Он свала мајсторот да збори, вика колку пари? Вика, таре му тражи му 200 лири. Вика, ќе му тражи 500. И му вика, Светко, 500 лири кошка половина темното. На владичкиот сол? Па на владичкиот таму директно се до Боже да биде директно, ајде Цветко тука. На владичкиот сол, оди Цветко тува, осте 500 лири и растураме на темијата. Ама ќе дам пари, ама да пиша. Половина темното го подарува Цветко Крамарино за здрави и спасение на неговата фамилија. Пиша, видја го? Пишува, ја го видов, легов натре. Ќе го видите вие, ако не сте го виделе веќе во инсертите кој што следа да дека разговараме. Ја прашува Полја кој вика, растура се на темијата со Цветко Крамарино, може секој да разговара со него. Так. И тоа. А на темијата бил кметот? На темијата е кметот, иначе ќе тек. Тоа у село е врв, цар. Цар. Така. Да добори сега, кажи ми, вака, иконостасот е 1847, направен стокмен среден и од тогаш се стои истиот. Дали е реставрирана црквата? Не. Не. А дали има во близина на црквата или во околината света вода, свето место? Света вода има во црквата. Во црквата? Да. Како во црквата? На целивање тикуне на Света Богородица, од дозвола има света вода. Како имате најдено, како најдено, сте знаеле дека најдено, има света најдено вода? Најдено на предходните свештеници на еден се сонувало дека во црквата има вода, света вода, која ќе помага на луѓето. Очо бол, никој нема деца да се одима деца. Так. И он на три пати му се сонувало, он не е сакал да го копа. А тоа е било со тугли црквата во дозоле. Вика, ние сме ти ја бележили, влажно е, под иконата на Света Богородица. И он на третиот пат, вика, ќе те направа улог ако не го копаш. Доваѓат казната, закопува и од иконата. Таа икона там шва, видеме. Наваѓа иконата во тоа, ископува го, виде 5 басамака се додоле. Така. И таа водичка помага. Зашто помага? Помага болен човек да се напие, кога нема, кој нема деца да се да го замие, да, оди му невеста да кој има, кој го боли глава, да, го болат очи. Глава бол, очо бол, да, помага за се. Го боли? Помага за се. Ама тебе, мене не може да ни помогне за косо да ни пораса. Нема, оти пат дала косото. Шо отишло, не се враќа. Ама јас знаеш, викам, вие ќе дојдете на моето, ја на вашето, нема да се вратам. И вака сега, имаме внатре света вода, да. Имаме црква од 1847 година и убаво, дворчето од тој период или накрано е нешто преправено? Се, ништо не е преправено, се од тоа. Нема ништо реставрирано, а ова што се како
цигли правено сега тука. Тоа е така зарбачкано. Од оваа страна, од западна страна и мало фрески на джидот. Меѓутим, за време на комунизмот се по замажани. Од таа страна. Ах, тоа комунистите. Замажали си. Сега треба да од да нема нема кој тоа да да се. Меѓутоа си е задржан автентичниот изглед внатре во црквата и си е колку е? Три корабна? Три. Три коравна. Мили драги мои, мене ми остана само да ве поканам сите вас кои што во моментот не гледате, јас иде до Борис или отец Борис, ќе влеземе внатре во црквата во село Робово, која што е посветена во честно успение на Пресвета Мајка Богородица и да видиме со кој убавини располага, а ве поканувам сите вас по нас и да видите преку слика колку е тоа убаво внатре во трокоравната црква на Мајка Богородица во село Робово. Мили драги мои, па вие се мислите ми каде не го да! Кај софронија на маса! Па-ра-ба-па-па-па! Та-та-та-та-та! Значи, кај софронија на маса седнати во село Робово, Малешевијата, Обштина Пехчево. За момент помислите ке ти ми гостиш снимател главен. Александар, али не испадна, секоја чест, си се покажавте и докажате дека тоа што цел ден не фалев гостопримливи, стварно до крај гостопримливи луѓе, пријатни, фини и повторно со Александар, односно фамилија Мачевски, доволно фини и добри, да не примат во нивниот дом и да поразгонам малце околу тоа што вообичаено се јаде. Јас прво се да кажам дека не си ти првиот маш у Малешевијата кој што сготви се тоа, тука има срвежниот домаќин како заради тоа со Александар правим мојбет. Здраво повторно. Здраво. Кажи ми вака сега, ми спомна дека за голема Богородица не се слави во црква, се славите како селска, како куќна слава, дома сите. Само си иде тама се слуша литургија, после се дојде дома. Со што вообичаено се пречекуваат гостите кои ќе дојдат? Гостите кои дојдат се пречекуваат исто като... Како со, сега? Да, како сега, со месо, компир месо, зелка. Урда, сирење. Так, так. Има ли нешто, затоа што вообичаено било во села во минатово, во изминативе 50 на 100 години, да се пречекуваат гостите со јанија, со прво со пченица, па ќе кснат, па после нели јанија, чорбичка, па после или супа, па чорба, па по тој редослед нешто благо, па кафе и...
Так. Не, не, нема. Сега сменете начинот или тоа воопшто не е постоело тука? Може да е постоело, јас не памна да е постоело, откако сам настанал, не памна да е... Така да е славен. Да. Се се слави со... Со вака, да, мефце, чварчиња. Ја викам, знаеш што, една работа која што никој пат не имам потреба да го рекламираш, се чварки. Чварки не се рекламира, сите ги сакат. Па чварките се најдобри. Нели? И вака сега, што е тоа што имаме од локални специјалитети, односно робовски специјалитети, што тука вообичаено се јадат? Што е тоа што вообичаено порачаш на домаќинката? Ало, злато, доаѓам ја од ковците, капнан уморен, думам на едно клиси да ми направиш таму или бумамач, значи, како, и што вообичаено порачаш? На прво место е ракета. Добро се, она знае дека ладна ракија без ладна ракија после чутеци ќе има. Да не биде таа така, значи има ладна ракија. Шо е за јадење? За јадење е сирење, месо. Добро. Компир со месо, салата. Ама ова не е компир со месо, ова се клиси со... Клиси со... Компир. Со компир, ама не го викаме месо со месо. Добро. Ова е булбамач. Булбамач. Булбамач го нема секи период. Добро. Сега фесента го има само. Што е специфичното кај булбамачот? Што е, зашто? Прво, зошто буламач и второ, како се прави? Буламач, не знам, зборо си го буламач си го добил. Не е битно... А се прави од овците, измазе млекото, се вари, се тура во голем после сад некоја 10 кила кофа, се брка 3 дена и самото се сгрутува и се тура во втегли. И... О, мили драги мои, буламач, томчите јаде буламач, и ја ке гледате, па сега, кој си дошел у робот, јаде, кој не, нема. Вака сега, ми кажа предходно, брат ти кој разговаравме, крвавица. Има ли, ова е домашно, колбавче, ова другите работи се окей. Меѓутоа, крвавицата ме интересира на кој начин ја подготувате. Предпоставам, тоа е машка работа, не дозволува жена да пипа тука. Крвавицата од... Свињето, значи, дебелото црево, се чисти, се вари и после се в него тура месо. Исто месо. Го пакуваш како кобасица или го тераш да биде долго? Кобасица и се тури да се пече во шпорет. Во шпорет го печеш или во овие што се за чадење, како се кажа? Шпорет, не. Тоа е друго пушено. Да. И колку време се прави како? Па, сад, до 2 часа испече, се зависи која кој. Полека се пече, тоа се средно. Да. Му ставаш, гледам и мрсничко има за да се пушти за све. Има мрсничко, секоја фамилија кој, да, кој како сака си. Ова е месо во тегла. Месо, телешко во тегла. Так. И на кој начин е домаќинката го подготува тоа? Па месото, од свинче, од телес, месото се дроби, се тура во тегли. Ама што му се става како зајра, како зачини за да пушти водичка да биде сошна? Малко една шолја вода се тури во теглата, сол му се тури, црн пипер, затвориш, вриеш колку 2-3 сати. Се става шерпа со вода и се става теглите внатре и се вријат? И се вриј. И после тоа узима по потреба, кој ќе се врати маш напан од овците, изнервиран пошто не е дошел на мазење кој што треба. Имаш ли ти, еве, јас стално се среќавам со овчари што ми кажуваат имам овци што сака да се молзат, имам овци што нека да се молзат. Тоа го има, тоа секаде го има. Секаде го има. Секаде го има. Колку овци имаш ти што нека да се молзат? Што? Еве, цело време бунтува. 7-8 овци. Има. Добар си. Ова мама што во љубаништето тој ми бе паднал грев, 30 овци има, ни една не сака да се молзе. И се, ајде му да има. И, тоа, дојде моментот, ја немам многу да те малтретирам, да збориме понатаму, пошто цел ден со мене, Александар, брат му, цела екипа, ова почна да лачи плунка. А, ова е тоа сирењето што ми го збореш од прејска? Да. Конечно да го пробаме и сирењето што го прави, значи го фали, добро е, ја ќе тестирам. Чека, морам одма да чепнам да ви кажам дали е... На прво место тоа што си го купувам сирењето и ова е исто на прво место до него. Добро. Бра. Значи, мили драги мои, дојде моментот кај што вие малку ќе погледате, ние малку ќе кснеме со Александар, па јуше ќе наздравиме со ракија. Прво ќе биде, а вие слушнате, доколку сакате да имате вако убаво подготвени клиси со компирче или крвавици или, добро, за сирење сега немате, мора да имате млеко.
чварчиње или месо во тегла, си го правите од тоа начинот како што тоа го кажа Аце, по рецептите на неговата доматинка, а јас, мили драги мои, што да ви кажам, останете таму кај што сте, бидејќи сега следи одјавата на нашата емисија, ама претходно видите како ќе касне по некој залаг, јај, нели Александар, да го пробаме се тоа што е вкусно, нели, ајде! Александар, на здраве, живи здраве, добро ве нашле. Мили и драги авантуристи, се гледа и крајот на оваа авантура, наречена село Робово. Село близу Умлена, кое што е уште еден пехчески бисер, кој што наскоро ветувам дека ќе го посетиме. Жал ми е што не успеавме во оваа авантура да ви го презентираме како изгледа и колку е вкусен по парникот на пехчевски начин, ама следна прилика се разложуваме, ветувам. Сега, авантуристи мои, погледнете одјавата од најубавото, најкаубојското, најгостопримливото село во Македонија, а јас се поздравувам до следното наше дружење. Слушајте ме сега да ви кажаме на работа за крај. Значи, вториот од репортажата се превршио при крај. Гледате, времето не служеше денеска, немаше многу сончеви облаци, нема многу ни собраќи тука, затоа што Робово не е многу посетено село. Сечегам, значи не знам, денеска се погоди дена да нема собраќе, сега ќе ги сопреме. Сечегам, слободно, слободно. Сечегам. Сега, значи нема врска, не е Томче полицаец на патот, за да ги сопре. Ајде, ајде побрзо, побрзо, ајде. Значи не е Томче полицаец на патот. Повелете. Едноставно, сакам да ви кажам дека тука на овој дел од патот дозна за една многу убава легенда која што ќе ви раскажам баш на крајот од репортажата за село Робо, ако не мудри некоја возила. А таа гласи вака дека во минатото тука ова било се потопено со вода и имало многу, многу бродови што даѓале. Бродовите биле полни со што? Со црнци. Ете, ми текнува. Оние што се големи, крупни, што места. И имало секој пат, јас секој пат сум она замислува, викам на бродовите. Тој што што седи со камчикот и додека они весна чуи, ајде! Мрди! Како се чувствувал тој? Дали тој јадел со сите заедно? Дали на него му правило ризарник? Ама тие се прашања кои што ќе останат неодговорени и едноставно се помирам со тоа дека е тоа така. Го сопреме се камионот. Само за вас. А? Не. Ќе го пуштиме камионот. Јас за крајот од репортажава поврзана со село Робово, само ќе ви спомнам дека слободно. За крајот од репортажата за село Робово, само ќе ви кажам, немало робови тука, немало ништо. Селото е прекрасно и интересно. Има гостопримни, фини и прекрасни луѓе, кои што живеат на 800 нешто метри надморска висина, кои што се само на 7 километри оддалечени од градот Пехчево или 8 од градот Берово. Ради гостопримливоста и финиот дух и пријатноста тука, се останува повеќе од еден ден. Кога ќе дојдете, дојдете и ако можете да го посетите село Робово, дојдете, посетете го. Во непосредна близина или во исправец се и село Умлена на само 3 до 4 километри. Се дружат тука луѓето, се забавуваат, се поминуваат убаво. Вие направете екскурзија, еден викенд одвојте или еден ден и дознете и запознете уште еден убав дел од Македонија. Како што ја тоа го направив денес, како што заедно го направивме тоа во оваа авантура. Ве поздравувам и мили драги мои, се гледаме ние следниот вторник со нова авантура, нова селска средина. Може ќе биде Умлена, може ќе биде некој друго село. А сега од најкаубојското село во Македонија и поздрав, ве поздравувам со едно. Па, пу!